Име на предметот: уметничка слика, пејсаж, современа уметност, автор Љубодраг Маринковиќ Пенкин, роден во Скопје. Период и датација: 1950 година. Потекло: Депо за дела од современата ликовна уметност и е изложена во Одделот за современа уметност на Националната установа Завод и музеј Битола. Материјал и техника: маслени бои на платно. Димензии: 68 на 58 сантиметри. Кратка приказна. На сликата е претставен пејсаж. Во првиот, преден план на сликата се две фигури на девојки. Насликани не со реални елементи, туку тие се слични на сенки. Насликани се исправени и се движат кон внатрешноста на сликата. Во вториот план на сликата се четири куќи со различна големина и со детали, не целосно, туку со по еден ѕид, прозорец или само кров. Во третиот план на сликата се насликани три високи тополи, кои се до крајот на сликата, а од десната страна е насликан бор, чемпрес. Во позадина неколку дрвја и наговестување на некоја подалечна планина. Остатокот е небото, мирно, со воедначени потези, оформено, чисто и без ни еден облак. Целата слика е без реални детали. Повеќе е внатрешно чувство на авторот, слично на некој неодреден сон или сеќавање на некоја далечна случка. Употреба: сликата е изложена во одделот на постојаната поставка на Битолскиот музеј и е важна за следење на развојот на културата и творештвото во Битола и афирмација на институцијата Национална установа, Завод и музеј Битола.